Еден од завршните натпревари во конкуренција на машки гимнастичари од А и Б лига на Република Македонија се одржа во Битола. Станува збор за еден од редовните натпревари кои ги предвидува календарот на гимнастичките активности, со кои се заклучува првиот дел од предвидените активности, а во летниот период следуваат подготовки, како и семинари за тренери и судии во машка и женска спортска гимнастика. Возраста на учесниците е од деца од помали од 10 години, па се до сениорските категории, кои што подразбираат и над 17 и 18 годишна возраст. Во моментот на натпреварот се присутни нешто изнад 50 и неколку натпреварувачи, кои што со своите вежби ќе успеат да го доловат она што го научиле во текот на изминатиот период и да дадат одреден доем за нивните достигнувања во гимнастичкиот спорт. Радува фактот што во последните години сѐ поголем е интересот кај помладите да се занимаваат со гимнастика, кои во иднина би прераснале, можеби и во олимпијци. Во моментот преовладуваат помалите категории, тоа радува што се гледаме еден поттик на помладите да почнат да тренираат гимнастика и понатаму да се натпреваруваат. И надежта на младите категории кои што ги очекуваме да прераснат во повисоки категории во натпреварување е благодетна, затоа што целта е и таа да сите оние дечиња кои што ги собираме да тренираат гимнастика, понатаму со тренинг преку тренажниот процес ќе успеат да совладат една програма која што ќе значи успех во нивните натпреварувања. На натпреварот во Битола учествуваа повеќе клубови од државата. Истиот помина во најдобар ред, исто како и натпреварот во женска конкуренција, кој пред 15-тина дена исто така се одржа во Битола.